За време на празничните денови, луѓето кои ги посетуваа вечните почивалишта на најблиските на православните гробишта во Тетово наидуваа на грда слика, купишта отпад токму на самиот влез. Иако контејнерот кој што беше поставен претходно кај православните гробишта во Тетово е отстранет, сепак несовесни граѓани повторно фрлаат отпадоци на истото место. И покрај поставениот знак за забрането фрлање отпад, лицата кои живеат во близина велат дека со возило ѓубрето го носат од други места. Со години тука има мала дива депонија. Да ви кажам, ова е брука. Меѓутоа, ќерка ми ми кажува дека го чиста редовно и редовно се полни. Немам коментар да ви кажам, жал ми е. Несовесни се граѓаниве, не знам што да кажем, верујте ми. Верујте ми, не знам. Цело Тетово е вако. Нема каде не е. И народот е крив. Не е само луѓето што прават гачки и претпријатието. Едно претпријатие кое е мало, на оваа криза да фрли па све и тоа не е видница. И народот тоа го прави, никој друг. Пред извесно време надлежните вложија напор за уредување на местото околу православните гробишта, токму поради ваквиот децениски проблем. Интензивно се работи во уредување, значи, на просторот и околу православните гробишта. Тенденцијата ни е да имаме и таму еден хуманизиран, среден простор со осветлување, за да можат посетителите и сите други функции да бидат во ред. Инаку во Тетово насекаде може да се забележат фрлени отпадоци, а постојат повеќе места како тоа кај православните гробишта, каде поради несовесните постапки на граѓаните се создаваат мини депонии.